Не знам, ќе треба да добиете коментар од судиите. Ваш став? Па, тоа е мој став. Не можам јас да коментирам од името на судиите. Сум рекол дека не ги коментирам судските одлуки и така и ќе продолжам да се однесувам. Без разлика дали тие ми се допаѓале или не, јас нема да ги коментирам, така што зашто се овие променливи одлуки, ќе треба можеби од нив да побарате мислење. Значи, евидентно е, и ова е аргумент дека сѐ уште судството и обвинителството не се ослободени и влијаат, се обидуваат сѐ уште да влијаат лошо на процесиве и тогаш кога има јасни одлуки и јасен криминал, кој што не е само корупција, туку е засегнат, значи, и животната средина, збориме за мазутот, но мислам дека пораката беше јасна од оваа влада дека борбата против корупција има нула толеранција и никој не е над законот, без разлика, значи, кој и да е.